За вашето утрешно мени и како предјадење ви предлагаме да подготвите кулебјака со кокошка и орис. За подготовка на ова предјадење потребни ви се следниве производи. Една кокошка, 250 грама орис, макдонос, 5 варени јајца, 200 грама свежи шампиньони, 2 јајца, 250 милилитри кисела павлака, 100 грама путер, 400 грама брашно, 1 јајце, 3 моркови, 1 лимон, 150 милилитри кисела павлака, 1/4 коренот целер, 1 коренот пашканат, 1 пилешка коцка за супа, морско оревче, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 90 минути. Кокошката ја сечеме на парчиња. На парчиња ги сечкаме коренјата од пашканат и целер. Потоа на кругови ги сечкаме морковите. Го сечкаме и макдоносот. Во тенџере ги ставаме парчињата кокошка. Ги додаваме парчињата целер, пашканат и морков. И сечканиот макдонос. Во тенџерето наливаме вода. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Ја додаваме коцката за супа. Тенџерето го ставаме на оган, го затвораме со капак и вариме 30 минути. Во меѓувреме шампиньоните ги сечкаме на парчиња. Ги пржиме во тава на оган со загреано масло. Во тенџере со вода на оган го ставаме оризо да се вари. Во длабок сад го ставаме брашното. Кршиме 2 јајца и ги додаваме во садот. Додаваме 100 грама путер и 250 милилитри кисела павлака. Посолуваме. Со рака ги месиме со стојките и по потреба додаваме брашно. Макдоносот ситно го сечкаме. Лимонот го цедиме во цедолка. Сварениот ориз го истураме во цедолка. Во тенџере на оган ставаме 150 милилитри кисела павлака. Ги додаваме сечканиот макдонос и лимоновиот сок. Во тенџерето рендаме морско оревче. Промешуваме. Варените јајца ги сечкаме на кругови. Тенџерето со свареното месо го тргаме од оган. Парчињата месо ги вадиме од тенџерето и ги отстрануваме коските и кожата. На набрашната работна маса со раце го размесуваме тестото. Потоа го сечеме на два дела. Со сукалка од поголемото парче разлекуваме кора и ја ставаме во тркалезна тава за печење, оставајќи ги краевите од кората надвор од тавата. И од помалото парче тесто со сукалка разлекуваме кора. Откако сосот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме парчињата месо. Промешуваме.
Под лавок сад доставаме и сцединиот ориз. Ги додаваме круговите јајца. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Промешуваме. Од оризот со јајца нанесуваме врз кората во тавата. Нанесуваме и од испржените шампиньони. Ставаме и од месото со сосот. Потоа ги нанесуваме преостанатите шампиньони и преостанатиот ориз со јајца. Во тавата ја ставаме помалата кора. Ги свиткуваме краевите на првата кора кон внатрешноста. Потоа ја боцкаме горната кора со вилушка. Кршиме едно јајце и ја делиме жолчката од белката. Ја матиме жолчката со вилушка и додаваме масло. Со изматена жолчка со четка премачкуваме горната кора. Талата ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од ревна. Ја сечеме колебјаката на парчиња. Едно парче ставаме на чинија за сервирање. Чинијата ја украсуваме со ситно сечкан макдонос, коцки црвена пиперка и гранчиња розмарин. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 90 минути. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на пресреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.